Благодарам, претседателке, за тоа нашиот патриотизам и што сме направиле за граѓаните на Крушево е доволно, само што нема да ги крадеме. Е доволно што повеќе нема да бидат лажени и преведувани низ вода жедни и е доволно што ги развластивме лоповите од власта кои што брутално ги крадеа граѓаните. За сега во овие 5 месеци е доволно. За понатака, еве им нудиме буџет во кој што сите граѓани од Крушево кои што работат во здравството ќе имаат повисока плата, кои што работат во полицијата ќе имаат повисока плата, кои што работат во образованието ќе имаат повисока плата, оние кои што имаат бизниси ќе имаат можност да земат евтини кредити, тие кои што работат во приватниот сектор ќе добијат повисока плата ради поддршката на владата и дополнително даваме можност оваа година од 100, до година од 250 милиони евра, па 250 милиони евра, па 250 милиони евра да ги користат и да ги земат. Затоа големи и мали општини, почитуван господине Тречулевски, ние тоа го кажавме на изборите, ја добивме поддршката. Овој момент нашата филозофија за помош на општините е таа. Вие имавте 7 години, покажавте дека немате никаква филозофија. Сега седете на резервна клупа, барем наредни 4 години гледајте и учете како една одговорна влада се грижи за своите граѓани, а не ги краде. Да потсетам, овие пари ќе завршат кај граѓаните, а нема да завршат во џебовите на криминалците кои што се занимаваат со политика. Благодарам.